Многу малку села во нашата држава може да се пофалат дека го преживеале периодот на индустриализацијата што следел по Втората светска војна. Едно од нив е струмичкото село Колешино. Сместено во подгорието на планината Беласица, таму каде што почнува плодното струмичко поле, Колешино успешно обстојува во годините на транзиција што ја зафатија нашата земја. Наместо стари и полураспаднати куќи, какви што сме навикнале да гледаме во другите македонски села, во оваа населба се градат модерни и убави двокатници. Патот што минува низ селото е асфалтиран. Има водовод, постојана струја и телефон. И што е најважно, училиштето е полно со ученици. Сето тоа кажува дека Колешино нема никогаш да се запусти. Ова е основното училиште Григор Прличев. Во него учат околу 250 ученици од Колешино, Мокрино, Мокриево и Габрово. Во Колешино живеат околу 800 души, но многумина се иселиле во Швајцарија, Австрија, како и во прекуокеанските земји. Тука живее вреден и работлив народ. Ако малку прошетате низ селото, насекаде ќе забележите трактори и друга земјоделска механизација. Покрај тоа, во Колешино работат и една фабрика за сладки, потоа фабрика за производство на оцет, како и фабрика за конзервирање на овошје и зеленчук. Селото е познато како најголем производител на бостан во Македонија, како по количините, така и според квалитетот. Покрај ова, Колешино е познато и по струмичките кикирики што тука се произведуваат. Поради влијанието на медитеранската клима, одлично успеваат и јапонските јаболки, како и кивито, кои растат во речиси секој двор. Во минатото, најзастапена гранка била оризарството, за чии потреби се користеле водите на малата река Баба, која извира од повисоките делови на Беласица. Сточарството не е традиционална стопанска гранка. Секој семејство чува по некоја крава, коза или свинче, колку да се задоволат сопствените потреби. Во минатото луѓето се организирале и заеднички си помагале при извршувањето на земјоделските работи. Меѓутоа денес, таа практика на колективна помош помалку почнала да се заборава. Земјоделците од Колешино велат дека би можеле уште повеќе да го зголемат производството, меѓутоа сметаат дека и државата би требала да им помогне. Јас се викам Атанасов Велко. Јас сум жител на село Колешино, роден сум во општина Ново село. Живееме тука како земјоделец. Повеќе од нашето село се тука земјоделци. Имаме фабрика која има запослени жени, работат. Имаме и друга фабрика, две фабрики. Занимаваме со земјоделски култури. Поставаме пеперче, зеленце, компирче, тие работи. Произведуваме многу добро. Работиме, а од државата нема ништо. Пари па не. Анџек за струи, за трошкови, за телефона, за гјавол, без тие работи. А што држава? Држава треба да помогне да некои финансиски средства. Например, нафта, ѓубре, на регрес, нешто поевтино. Тие работи. Дават ни чиница. Што е таа чиница? По 100 кила чиница, што е тоа? Поплавата ништо не дадеа. На некој дадеа, што не се земјоделци, на тие им дадеа. А на земјоделците па ништо. Пределот со селата кои се сместени под падините на Беласица во Струмичкото поле, а каде спаѓа и Колешино, се нарекува Подгорија. Средниот дел на Струмичкото поле е познат под името Полјане, додека селата сместени на падините на Огражден се наоѓаат во подпределската целина Кршеа.
Во сите тие области живеат македонци, припадници на струмско-местанската етничка група. Наставникот по македонски јазик Борис Јанев ќе ни раскаже за историјата на селото Колешино. Добар ден на сите, тука сега се запознавме. Јас се викам Борис Јанев. Живеам во ова село уште од мали години. Работам во основното училиште Григор Пардичев како наставник 35 години. Во ова бурно време што поминало и во старата наша држава, што беше држава, Југославија, па и до ден денеска селото сепак има некој развиток и има за него нешто што да се зборува. Тоа си постои како село, како населба, уште многу одамна. Се смета дека старите жители, колешани, порано се викале горе, живееле во местноста Леши. Ова место се наоѓа веднаш над шумскиот пат и тоа денеска село се вика Лешите. Таму биле старите куќи, старите гробишта. Подосна селото е преместено доле, кај што е сега местноста, и било сместено на западниот дел од патот кај што е сега и школото. Тука во нашето село да зборувам прво за културата, најмногу допринела црквата. Во Колешино, по мислењето и по историјата тоа што е зборувано од минатото, Мистон, ширејќи ја мисијата за ширење на протестанството, создала тука и секта протестанти. И денеска оваа црква стои тука во центарот на селото, методистичка евангелистичка црква. Православието е прво како важен фактор и сите луѓе, повеќето од населението се православни, но во црквата не се зборува ништо лошо, туку напротив, нешто убаво, нешто што го поучува човекот на добро. За легендата има и други секти, тие се помали секти, некои празнуваат во сабота и тие се саботјани ги викаме ние. Има други, уште една црква, таа е црква на еховните сведоци. Така да селото има 4 цркви и едно гробе, но сите си живеат во брачна, како да е брачна заедница. Гробе за сите исто, црква за сите различно, но сите веруваат во едно. Инаку легендата на Колешино, како што се гледа и од самиот спомен овдека на Даревица, дар Евица, дар Ева, дар Божи, како Ева да го создала селото. Тоа е една легенда пишувана од многу порани години, дали е запишана или само пренесувана од колено на колено. Така по некој раскажување на луѓето, тоа се смета дека е така. Понатаму за постанокот на селото зборува и нашиот Видое Подгорец, нашиот писател за деца. Инаку тој во легендата вели дека дошол тука некој овчар кој се викал Колешино и тој од неговото колено до денеска се настанале прво коли би било, па трла како што ги вика нашиот крај или бачила, и на овој начин се создале повеќе такви мали, едно до друго па трето, и настанале тие Засек мала, Долна мала, Горна мала и така се создало Колешино. Друго што да ви кажам за Колешино, само можам да кажам дека како и сите наши останати села од Македонија, поминали и селаните и селото низ многу робство. Еве еден сведок дека сме биле под српско робство. За ова кажува и убавата изградена чешма, што ја направиле луѓето уште од 1939 година. Ако појдеме во гробиштата горе, едно до друго стојат споменици, крстови. Од кога сме биле под бугарска власт
кога сме биле под српска власт, па пак се менувале, дури има и на грчки, дека сме били под грците. Преданието за потеклото на името Колешино вели дека тоа настанало по колежите што селаните ги вршеле врз турците кои сакале да се населат во него. Наводно во сите околни населени места живееле турски бегови, освен во Колешино, бидејќи тука преку ноќ биле колени со цел да се избркаат од селото. Колешино е познато и како село со најмногу верски заедници, верски групи и секти, сите припадници на еден ист народ, македонски. Од околу 250 куќи, 80 се православни. Исто толку се припадници на Евангелско-методистичката црква, додека останатите се адвентисти, баптисти, пентикостци и јеховини сведоци. Без да навлегуваме во причините за ваквата конфесионална шареноликост, ќе се обидеме накратко да ги представиме сите цркви во селото. Ова е православната црква Свети Спас. Таа се наоѓа во близина на селските гробишта, каде се закупуваат сите упокоени, без разлика на нивната верска припадност. До 60-тите години на минатиот век, гробиштата биле поделени на горни и долни, меѓу двете најголеми верски заедници – православната и евангелско-методистичката. Денес таквата поделба не постои повеќе и умрените се закопуваат таму каде што има слободно место. До споменатиот период се внимавало и при склопувањето на браковите, тие да бидат меѓу припадници на иста црква. Од тогаш наваму таквата поделба е напуштена, освен кај припадниците на помалите цркви, кои се уште се трудат да внимаваат при изборот на сопружникот. Селска слава е Спасов ден, а неа покрај православните ја слават и сите поголеми верски групи во Колешино. Во минатото, на овој ден, селаните се собирале во местноста Даревица, каде се одржувале разни надпревари во борење и трки со коњи. Евангелско-методистичката црква е поврзана со мисионерската активност на американката Мис Тон во овие краишта пред почетокот на Првата светска војна. Во тој период, половина од православните верници во Колешино преминале во оваа црква, од која пак по Втората светска војна ќе се издвојат сите останати секти во селото. Методистите се добро организирани и многу се грижат за угледот на својата црква. Вака изгледа внатрешноста на храмот. Пред секој верник се наоѓа Библија и книга со духовни песни. Над зидот се закачени броевите на песните од книгата што ќе се пеат на неделната богослужба. Песните се придружувани со музика што се свири на оргула. Нашиот обид да засвириме беше повеќе од неуспешен, неверојатно поради недостатокот на талент кога се работи за музика. Вака изгледа црквата на адвентистите. Зборот доаѓа од латинскиот адвентус, што значи доаѓање, а се мисли на второто Христово доаѓање на земјата. Основач на сектата бил американскиот фармер Вилијам Милер, кој тврдел дека Христос повторно ќе дојде на земјата меѓу 21 март 1843 и 21 март 1844 година. Карактеристично за нив е тоа што ја празнуваат саботата, па поради тоа ги нарекуваат саботјани. Ова учење пристигнало во Македонија од Бугарија во годините по Втората светска војна. Добро, се викам јас Пеце Васил, од Колешин сум, иначе живеам од 1991 година во Австрија. Исто сум припадник на христијанско-адвентистичката црква. Што се однесува до разликите во црквата од останатите методистите или јеховините сведоци, ние сме онака груби разлики се што сабота ние празнуваме, што се однесува до денот, а исхраната
ние имаме разликуваме или ги делиме животните на чисти и нечисти. Да речеме свинско месо не јадат. И други тие, конј, магарен, наравно тие не се јадат, мислам свинското е очливо, бидејќи тука е меѓу најглавните тоа месо кој се користи. Други, храната е тоа. Дори ние одеме дури на, не само на другите животни, дури на вегетаријанска исхрана, бидејќи посебно ние даваме нагласок на тие концентрат кои се хранени кокошки или било шо или телци. Природно месо мислам повеќе, а додека тоа го јадеме од чистите животни, а тие концентрати, тие кои се, тие апсолутно ги избегуваме како нездрави. Тоа се однесува до храната. Иначе друга разлика е меѓу нас методистите или католиците денот го почнуваат или отпочнува или завршува денот од полноќ во 12 часот, 24 часот, а додека библиски е од кога ќе зајде сонцето. Да речеме сабота за нас отпочнува од петок вечер кога ќе зајде сонцето. Имаме ние како календар кој петок кога заоѓа сонцето, автоматски отпочнува сабота и тука се завршува сите работи. Завршува, нема ни готвене, ни купување, ни продавање. Тоа завршува се. Петок вечер, 1 сат кога ќе зајде сонцето, 1 сат одеме на црква сме тука. Сабота 9 сатот, 9 до 10 првиот дел и вториот дел од 10 до 11, 11,5 сата завршува и поново подпладнина 1 час пред да зајде сонцето. Тоа е денот и, како што реков, никакви работи не работим, нити купуваме, нити продаваме. Одмор се е припремено од петок и тоа е апсолутен одмор и физички и психички, тоа се. Да. Тие се разликите, дека други методистите, они од недела, сабота вечер од 12 до народно недела вечер до 12, ама веќе се они се малку по-либерални, веќе многу нешто се дозволува во недела и одат и заливат и пиперки или постаните работи, додека поранешниот методизам беше апсолутно подобро, да речем, преди 40 години, апсолутно скоро како што ние сабота пазевме, они така недела пазевме. Адвентизмот, јас колку што сум запознаен, мислам дека потекнува најповеќе за време, уште не знам кои години се, дали 49 или порано, еден наш методиста, бивши методиста, е станал адвентиста, благодарение или како резултат на проповедници кои се доаѓали од Бугарија. Бугарија се доаѓали, држали се проповеди во методистичката црква која е била тогаш и он е не е говорил темите кои не раздвојуваат, да речеме, сабота или недела, него е говорил нешто кое е заедничко, да речеме, спасението, на кој начин се спасуваме, Христос тие работи. И е почнал еден ден отворено, дека грех е да се јаде свинско, сабота да се работи и друго. И тие еден од методистите се он одлучил да постане адвентист и после неговата сестра, внуци и така. И од тука потекнува адвентизмот, мислам од проповедници од Бугарија се дојдени. А додека методизмот е потекнува уште порано, не многу порано, уште за време на Турско, некоја си мисионарка, некоја мисистон или госпоđа Тон, она доаѓала и тука низ тие села Мутино, Моноспитово и Колешино, тука од тогаш потекна методизмот. Кои се години, тие не знам дали 912 или по-касно или порано, важно уште за време на турците. На крајот на селото се наоѓа така наречената сала на царството на Јеховини сведоци. Оваа секта била основана при крајот на 19 век од американскиот трговец Чарл Тазе Расел, кој бил прогласен за Божји пратеник од страна на своите приврзаници. Тие ги отфрлаат сите христијански символи и празници, а во салите одржуваат состаноци на кои се преслушуваат
што имаат прочитано од последните броеви на брошурите што ги издаваат. Јеховините сведоци веруваат дека Господ ќе владее од небото на земјата преку избрани кнезови. Оваа секта е најмлада во Колешино. На крајот мора да се заклучи дека припадноста на различните цркви не представува никаква пречка во секојдневното живење на луѓето во ова село. Покрај развиеното земјоделско производство, Колешино има можности за туристички напредок. За да се уверите во тоа, ќе ви го представиме Колешинскиот водопад. Тој е сместен високо над селото во прегратките на прекрасната Беласица. До него се стигнува по земјен пат што минува низ густа костенова, јаворова и букова шума. Од неколку места до таму се добива прекрасна гледка на целото струмичко поле. Стрмните водотеци ве предупредуваат дека се наоѓате во близина на водопадот. И наеднаш спектакуларна гледка. Неговото височество, Колешинскиот водопад. Не постоја доволно убави зборови за да се опише сликата што ја гледате. Затоа ќе ве оставиме да уживате во гледката. Со напомена, посетете ги Колешинските водопади. Може ли? Во мене ли? Кажи, може ли? Може. Кажи, батка, кога ќе почне? Ќе ни снема лента ти дур да почнеш. Може да ме избраш после. Не, може. Да те средиме.